Берово ке ги подига капацитетите на индивидуалните туристички објекти. Во соработка со Мировниот корпус пред собствениците на вили беа презентирани меѓународните стандарди и искуства, но и разработените модули за категоризација на сместувачките капацитети и нивна интернет промоција. Наша цел е да им помогнеме на луѓето во Берово да ги подобрат своите капацитети и да го зголемат развојот. Тоа меѓународни стандарди кои што треба тие да ги воведат, но сепак да бидат во рамките на некој низок буџет кој што сепак тие може да се го дозволат. Развојот на туризмот е стратешко определба на Берово. Ке се едуцираат собствениците на викендици, ке се подобрат услугите од страна на собствениците кон гостите кои доваѓаат се повеќе и повеќе во нашата општина. Туризмот во Берово се качува на една угорна линија. Тоа е веќе, мислам, јасно воочливо, затоа и приватните сместувачки капацитети ги има во се поголем број. Во Берово има околу 50 на приватни сместувачки капацитети и уште толку во изградба. Ние држиме сместувачки капацитет во центарот на градот. Ова работилница мислам дека ќе допринесе многу, како и многу наредни кои што се надевам дека ќе ги има. Тоа е еден многу добар проект затоа што ќе ја подигне свеста на оние кои што се грижат за тие капацитети. Јас сакав да аплицирам преку ИПА фондовите за некои средства горе за доградба на објектите, која ми ги понудија тие, која ги разгледавме понудите и стандардите, овие европски стандарди, мислам дека тоа не се носи со нашите стандарди и мислам дека не ми се допадна тоа и затоа се откажав. Инаку дека Берово е веќе препознатливо на туристичката мапа на Балканот, зборува и зголемениот број на туристи. Така, ако во 2009 во Обштинската каса се инкасирани само 25.000 денари од туристичка такса, лани оваа бројка е многукратно зголемена. Берово за 2014 инкасирало 850.000 денари.